Најдобра во регионот, 31-ва во светот по водење бизнис. Македонија годинава направи скок од 5 места на ранг листата на магазинот Forbes. Остварените резултати во делот на собственичките права, иновациите, даночното оптеретување, технологијата, корупцијата, слободата, бирократијата, заштитата на инвеститорите и ефикасноста на пазарот на хартија од вредност се критериумите според кои е составена листата годинава. Најдобри резултати според тимот на Forbes имаме во бирократските процедури според кои сме на трето место. Монетарната слобода е оценета како 6-та во светот, а заштитата на инвеститорите е сместена на 21-во место. Најлошо котираме во делот на технологијата, при што ја завземаме 61-та позиција. Откако стекна независност во 1991 година, Македонија направи значаен напредок во однос на либерализацијата на економијата и подобрување на бизнис климата и го потикна Балканот да привлекува странски инвестиции. Невработеноста се уште е висока и изнесува над 30% од 2008 година, но поради состојбата на црниот пазар кој придонесува за 20 до 45% од бруто домашниот производ, бројката веројатно е помала, стои во описот на Forbes за Македонија. Од нас во регионот подобро рангирана е само Словенија, која е 14-та, додека соседите се далеку зад нас или Бугарија 42-ро место, Грција и Албанија на 51-во, а дури на 84-то место се Босна и Херцеговина и Србија. Македонија ја одржа макроекономската стабилност за време на глобалната финансиска криза со спроведување на монетарна политика, одржувајќи ја домашната валута и лимитирање на фискалниот дефицит. Владата ја ослободува фискалната политика, а буџетскиот дефицит во 2013 година достигна 4,2% од бруто домашниот производ. Македонија достигна скромен раст на БДП во 2013 година, а инфлацијата е под контрола, се наведува во деталниот опис. Македонија веќе неколку години добива одлични оценки од страна на реномираниот магазин Forbes, а годинава од 146 земји го завзема 31-то место.